Повеќе од 15 години на влезот од комплексот Аурора, познатото беровско поднебје, низ различни вкусови го нудат Жаклина и Методи Билјарски. Во тешките денови кога останале без работа и плата, одлучиле егзистенцијата да ја најдат на оригинален начин. Сега тие се веќе познати лица на сите што најмалку по втор пат дошле во убавите преградки на малешевијата. За некои тие се веќе дел од овој амбиент и негови најдобри промотори. Што всушност на своите тезги нудат сопружниците Билјарски, а што е со оригиналниот вкус од тамошните убавини? Ова, значи, све домашно, природно, на домашен начин сите ги правиме. Значи, имаме од сокови, слатка, боров сируп, мед, тоа што го правиме ние, тоа е многу добар и здрав, значи, за имунитет, за прочистување на дишни патишта. Коктелите, соковите се за имунитет. Тоа имаме аронија, боровинка, рибизла со капина, капина, малина, трнка, дренка, со глок, со вишна. Јаболков оцет, тоа е многу добар и здрав, значи, за прочистување на токсини, за супа, за салата. Семето од коприва содржи многу железо. Слатки сите видови ги имаме. Но долг е процесот на собирање, подготовка и зачувување на автентичноста, нагласува и Драгица Самарџиска, која исто како и Билјарски долги години ја промовира и нуди богатата природа. Сезоната почнува од јуни, мај, јуни, там јаготката, рибизлата, малината, капината, боровинката, до септември, октомври шипката последно се збира и дома сите сами си ги прави. Тоа е многу тежок производ, значи додека да се складира до производство, дојде па за да продажба, му треба, значи, време. И се разбира, значи, треба да биде квалитетно и добро. Освен задоволство за сите малешевски промотори на вкусовите, ова е и единствената можност за егзистенција. Останавме без работа, овде работевме. Се бавиме со тоа. Кај што не сме вработени, преживеваме. Напоредно со вкусовите, овде како на дополнување на малешевскиот дух и традиција, се нудат и разни ракотворби, од ткаенини до рачно изработени предмети од дрво. Изработувате најчесто? Се. Отприлика? Еми, ја тоа, секири, бунари, икони. Од каков материјал? Ти, од јасика, од бука, од бор. Сите овие луѓе заедно ја нудат приказната за малешевијата во изворна форма и на автентичен начин, на кој ретко кој посетител може да одолее. Малкумина се тие кои одовде заминале без нешто што ќе ги потсетува на еден од најубавите делови на Македонија.